УГД Студент или Весна Пробиштип. Утре ќе се знае патникот во финалето на Купот на Македонија. Состојбата е далеку поповолна за пробиштипјани. Тие во првата средба славеа со 3:0 и високите 25-13, 25-10 и 25-17 во сетови. Штипјани сега, освен на победа, мораат да мислат и на сите комбинаторики кои пробиштипјани со големата предност ги испраќаат во финале. Натпреворот ќе се одигра утре во спортската сала Јордан Мјалков во Штип со почеток од 19 часот. Во меѓувреме продолжуваат прволигашките одбојкарски средби по речиси предвидлив пат. Машката екипа на УГД Студент гостуваше во Велес кај екипата на прволигашот Борец. Во интересен и неизвесен натпревар, штипјани успеа да го преземат водството и да слават со конечните 2:3. Штипјанки пак во Тетово се сретнаа со секогаш незгодниот противник Бамикор. Таму одбојкарките на УГД Студент беа поразени со конечните 3:1.